Истрагата за полициските службеници во врска со пожарот во дискотеката Пулс во Кочани, која требаше да заврши до крајот на септември, е продолжена поради потреба од сослушување на дополнителни сведоци. Државниот обвинител Љупчо Коцевски вели дека најверојатно на почетокот на наредниот месец обвинението ќе биде готово. За трагедијата во Кочани има уште една предистражна постапка која ја води обвинителството во Кочани против вработени во УJП. Главниот процес во кој 34 луѓе и три фирми се обвинети за тешки дела против општата сигурност ќе започне следната недела. 15 обвинители, вклучувајќи дополнително ангажирани, ќе треба да ја докажат вината. Во однос на истрагата за полициските службеници, така беше предвидено дека до крај на септември ќе се заврши, меѓутоа имаше објективни околности околу сослушување на одредени сведоци и сега тие сведоци се сослушуваа, со тоа што најверојатно во почеток на наредниот месец ќе се донесе јавно обвинителска одлука, а во однос на предистрагата за службениците, односно за оние што се збореше за од Управа за јавни приходи, се води предистражна постапка во Основното јавно обвинителство Кочани. Во најновиот извештај на Европската комисија за напредокот на Македонија, трагедијата со пожарот во дискотеката Пулс е наведена како пример за системски слабости во институциите. Од Брисел укажуваа дека случајот разоткрил недостатоци во институционалниот надзор, сомнежи за корупција и недоволна координација меѓу надлежните органи. Европската комисија оценува дека истрагата и судската постапка треба да се спроведат транспарентно и непристрасно, бидејќи тоа ќе биде тест за правосудниот систем и за довербата на граѓаните во институциите. Пожарот во дискотеката Пулс во Кочани зад себе остави 63 човечки жртви и сериозни повреди кај повеќе луѓе.